Првичните анализи од терен кажува дека цените на производите од есенската кошничка се намалени во просек од 5% до 10%, при што кај некои производи намалувањето на цените е помало или воопшто и го нема, како на пример лепот, маслото, за јадење и млекото. Додека кај други производи истото значително поголемо намалање, на пример месо, зеленчук и млечно производи, сирење, кашкавал и така натака. Искажано во заштета во пари за едно четворо члено семејство на месечно ниво заштетата би изнесувала од 690 денари до 1360 денари по семејство.